Premiera na театарската представа Лекретене на вечерашниот репертуар на Штипскиот театар. Новата представа во нивна продукција е приказна за осаменоста, обсесијата и посесивноста, раскажана преку приказната на фотографот Пињун. Станува збор за комедија која навлегува и во психолошките аспекти на ликовите, што според режисерот Никола Ристоф е од особена значајност. Покрај тоа што е комедија и намената да развесели, да ги развесели нашите гледачи, а се бави со една многу интересна ситуација, а тоа дека секој лик во неа се бави сам со себе. И секој лик во неа си е затворен во еден собствен свет, кој што подоцна, кога ќе дојде во комуникација со било кој друг лик, тоа настанува една таква експлозија од емоции и чудни случувања, така што дава една многу посебна динамика на целата представа. Главниот лик на фотографот Пињун го игра актерот Миля Вратеовски. Неговата работна задача од хотелската соба да го фотографира влегувањето во судската палата на еден важен осуденик, за кого се стравува дека е можно да му биде извршен атентат. Но Пињун станува најдобар пријател со потенцијалниот атентатор. Пак на крајот досадно. Сепак на крајот дојдовме до еден успешен проект кој што мислам дека ќе ги задоволи и најистенчените вкусови кај публиката. И останатите актери посочуваат дека подготовката на представата бил голем предизвик за нив, но реакциите на публиката на вчерашната предпремиера покажале дека се на вистинскиот пат. Синокешните реакции ме задоволија и ни беа потребни. Малку не се одложи процесот, не по наша вина. И така некако, може би, изгубивме континуитет, но мислам дека го најдовме правиот клуч за целата представа и мислам дека таа ќе допре многу, многу позитивно до публиката. Вчера вечер имавме публика за прв пат и по нивните реакции и по коментарите после представата заклучивме дека сме на вистинскиот пат и дека сме успеале да направиме една представа, една небесна комедија која што штипската публика ќе има можност да ја гледа и да ужива заедно со нас. Представата вечерва ќе се одигра по повод 27 март, светскиот ден на театарот, како и по повод јубилејот 100 години од формирањето на првата аматерска театарска група во Штип и 73 години од денешниот народен театар Штип. Почнуваме со домашна продукција, оно што значи домашни сили, средства и ресурси да употребиме за да започнеме сезоната 23, а со тоа да можеме да го проследиме и прославиме достојно нашиот голем јубилеј, 100 години, 100 години не е мала работа за една театарска куќа. Билетите за вечерашната премиера веќе се распродадени, но и во текот на следните месеци се предвидени репризни изданија.